Фолк дивата Елена Вилевска веќе ја има својата наследничка. Станува збор за незината поголема ќерка Софија. Деновиве една од најпознатите фолк пејачки во земјава, Елена Вилевска, објави видео на социјалните мрежи на која низината ќерка Софија пее познат светски хит, а тоа го прави на вистина извонредно. Кога децата се многу подобра верзија од нас. Браво Софи, напиша познатата фолк дива на објавата која што собра голем број лајкови и позитивни коментари од незините пријатели, но и колеги од македонската естрада. Меѓу бројните коментари се најде и оној на незината колешка Сузана Гавазова, која што исто така ја пофали Софи за незината изведба. Од видеото, но и од фотографиите кои што Вилевска секојдневно ги објавува на социјалните мрежи, можеме да забележиме дека Софија прераснала во вистинска убавица. За подсетување, покрај Софија, Елена има уште две дечиња, Марко и Калија, кои исто така покажуваат афинитети кон музиката, а пред извесен период тројцата имаа заеднички настап на детскиот музички фестивал Распјано рибарче, кој што се одржува во Охрид.